Двойният цепелин помеѓу Штипјанец од Мартин Поповски и Светеникулчанец од Филип Лазаров ја круниса прекрасната победа на Македонија над Ангола, изразена со резултат 31-22. Втората победа на нашата селекција беше сигнал за голема радост и надеж за сигурен пласман во осминофиналето на ракометен бонијал во Франција. Но, нерешениот резултат на мечот од третото коло, Исланд-Тунис, кој заврши 22-22, и одложи промоцијата на Македонија на патот кон осми на финалето. Вечерва Македонија ја очекува надправо против Словенија, кој исто така има две победи, и после овој дуел ќе се знае нешто повеќе околу паратомошниот тек на правенството. Победа и те како им е потребни на двете репрезентации, а оваа пресметка ќе има специфичен шарм, бидејќи ова ќе биде пресметка на двајца одлични стручњаци, Лино Червар како сегашен и Веселин Вујович како поранешен селектор на Македонија. Сепак и со евентуален пораз на било која селекција, нема ништо да биде загубено од едноставна причина што ќе се дуваат уште два надпревари во кои Македонија ќе се сретне со Исланд и со Шпанија. Денес во рамките од групата Б ќе се одигра и надпреварот помеѓу Шпанија и Ангола.